драги другарчиња. Моето име е Ивана. Добре дојдовте во мојот свет за вежбање и опуштање. Но не е секогаш лесно да се опуштиме, нели? Некогаш имаме многу мисли во главата што ни се вртат. Мислиме на училиштето, мислиме на родителите, мислиме на другарчињата што не чекаат, мислиме на многу, многу работи, тестови, задачи, сѐ што треба да се направи. И знае во умот да ни се направи вијулица од мисли. Некогаш знаеме одма да ги смириме и да се сконцентрираме, но некогаш ни е многу тешко, па ни натежнува дури и на грбот и не сакаме да мислиме. Имаме задачи и затоа треба да најдеме начин како да го насочиме умот, да го насочиме мозочето и да ја смириме таа вијулица снежна околу главата, за да ги гледаме работите побистро. Еден начин како да го направиме тоа е да седнеме удобно и исправено. Примети си ги рамениците, исправи ги убаво и стави ги рачињата на коленцата. Ќе затвориме очи и ќе вдишеме и ќе издишеме. И сега сакам да замислиме една снегулка. На вдишување како се отвара, се шири, расте. И на издишување како се спојува, како се смалува. И сакам со секое вдишување и со секое издишување да смируваме таа вијулица околу нашата глава, во нашето мозоче. Да пробаме сите заедно. Ќе седнеме удобно, исправено, со рачињата на коленцата и ќе вдишеме. И ќе издишеме. Ќе вдишеме. И ќе издишеме. Ќе вдишеме. И ќе издишеме. И полека таа вијулица околу нас ќе се смирува, таа вијулица во умот ќе се смирува. Продолжи да ја следиш снегулката и да вдишуваш и да издишуваш. Да вдишуваш и да издишуваш. Низ носето вдишувај. И низ носето издиши. Сѐ околу нас ќе стане помеко, помирно. И сѐ внатре во нас ќе стане помеко и помирно. И кога ќе ги отвориме очињата, можеби ќе бидеме посконцентрирани да ја завршиме нашата задача, дали е таа домашна или да им помогнеме на тие дома со нас. Ќе бидеме спремни. Но да истестираме, да видиме дали се смирила таа вијулица, ќе станеме полека и ќе се кренеме нагоре. И повторно, со таа снегулка во нас, ќе чучнеме и на вдишување ќе го кренеме едното коленце, ќе ги расшириме рачињата, ќе издишеме, ќе паднеме, ќе седнеме. Ако паднеме, тоа значи дека треба само подлабоко да дишеме. После со другото ноџе ќе се кренеме, расшириме како снегулка и ќе се спуштиме, ќе чучнеме. Па со другото коленце и ќе издишеме. Ќе вдишеме горе. Ќе издишеме. И уште еднаш ќе повториме со двете ноџиња. Вдишуваме, се шириме како снегулка. Издишуваме, ќе се собереме. Ќе вдишеме. И ќе издишеме. И тука ќе може да чучнеме, за да седнеме и да видиме дека сме поисправени. Мислите ни се бистри, сето го гледаме многу јасно. И можеме да се сконцентрираме на тоа што е пред нас. Како се чувствувате вие, драги другарчиња? Дали ви е мозочето малку посмирено сега? дали уште има виолица на мисли. И ако е така, само треба да си подишеме уште. И ако го правиме ова пред спиење, сонот многу лесно ќе си дојде. Зимски, како на мечката, опуштени, мекички. Ќе си легнеме и ќе си заспиеме.